Во текот на 2012 година започната е една иницијатива од страна на локалната самоуправа за сите населени места во општина Прилеп и помалите населени места да добијат нормално и квалитетно водоснабдување. Врз база на таа иницијатива веќе е започнато со превземање на одредени селски водоводи од страна на Водовод и канализација. Во последните неколку месеци веќе Советот на општина Прилеп донесе одлука за превземање на населените места Чепигово, Тројкарсти. Исто така веќе на последната седница се донесе одлука за превземање на населените места Загорани и Веселчани. Тие водоводи се изградени пред неколку години, со нив досега стопанисуваше местната заедница, но се покажа дека местните заедници не се стручни за да стопанисуваат со тие водоводи и на тие места каде што местните заедници стопанисуваат, имаме големи поплаки од страна на жителите на тие места. Водоводите се во добра состојба, но сепак постојат одредени технички недостатоци, кои што технички недостатоци веќе се дијагностицирани од службите на Водовод и канализација. Во овој момент се работи за отстранување на тие дефекти и мислам дека до крајот на оваа година водоводите во Чепигово, Тројкарсти, Загорани и Веселчани ќе бидат спремни за целосно одржување од страна на Водовод и канализација. Исто така, во населеното место Понмол веќе при крај се градежните работи за изградбата на новиот водовод, пошто следува превземање од страна на Водовод и канализација. Во населеното место Лопатица се прават одредени испитувања на одредени каптажи за да се донесе вода во селото и единствено поголемо населено место каде што нема добар водовод е населеното место Клепач, каде што веќе имаме остварено контакти со Водовод Битола и со локалната самоуправа во Битола, бидејќи како најоптимално решение го најдовме приклучувањето на населеното место Клепач со населеното место Ношпол, која што се наоѓа во Битолска општина, од каде што мислиме да добиваме одредена количина на вода, веќе имаме начелна согласност од Водовод Битола, како што кажав, а проектот за водоводната мрежа во селото Клепач веќе е порачан од страна да се изработува основниот проект од страна на локалната самоуправа. Мислам дека до крајот на оваа година ќе се изврши и ревидирање на тој проект и понатаму следува во почетокот на наредната година следува распишување на јавен оглас од страна на локалната самоуправа и започнување на градежни работи за изведба на таа водоводна мрежа во Клепач. Со тоа веќе во општина Прилеп повеќе од 90% од населените места ќе имаат добри водоводи, со кои водоводи ќе стопанисува јавното комунално претпријатие Водовод и канализација во Прилеп, а тоа е една гарант дека жителите на тие населени места ќе добиваат квалитетна вода за пиење.